проектот Вистината за Македонија го направивме не за нешто друго, туку за да никогаш повеќе да не се повторат тие работи. Никогаш повеќе на никого, на ниту еден политичар да не му текне да се јавува на новинари и да нарачува прилози. Никогаш на никого да не му текне да ѕвони на судии, на обвинители, на членови на Судски совет по телефон да се местат пресуди, да се назначуваат судии и обвинители. Но никогаш на ниту еден градоначалник да не му текне да се јави на премиерот или на министерот за внатрешни, за да се спаси од кривичните пријави и од истрагите што се воделе против него. Никогаш да не му текне на некој локален моќник да се јавува по телефони на сопственици на приватни компании и да кажува кој треба да биде набркан од работа, а кој треба да биде примен. Верувам дека оваа порака ќе стигне до тој кој што треба да стигне и ќе извлече поука од сето ова. Затоа што после година дена ниту некој не уплаши кога ги правевме бомбите, кога ги спремавме материјалите, кога го објавивме сето она што беше во делот на проектот Вистината за Македонија.